Болестите на тироидната жлезда се повеќе ја напаѓаат женската популација. Речи си секоја втора жена во светот се соочува со оваа болест. Најчести симптоми за распознавање се забрзана работа на срцето, нервоза, губење на тежината, опаѓање на косата, промена на кожата и на бојата на гласот, физички промени на телото. Доктор Зафировска вели дека болестите на тироидната жлезда се откриваат случајно. Во последно време изненадувачки што кај многу млади луѓе, особено женскиот дел, значи женскиот дел од популацијата повеќе страда од болестите на тироидната жлезда, е зафатен со промени на тироидната жлезда. Значи најчесто ги откриваат случајно. Се работи за најчесто оток во пределот на вратот, отежнато голтање, промена на бојата на гласот, треперење на организмот, значи чувство на нервоза, аритмија, значи ги откриваат најчесто случајно или пак во стадиум кога веќе започнува таа болест да биде манифестна, се појавуваат промените на во пределот на вратот кои што го тераат самиот пациент да побара помош. Инаку кај жените над 50-та година насекаде во светот, значи и кај нас, промените на тироидната жлезда се многу чести, така да секоја втора жена има некоја промена на тироидната жлезда, меѓутоа не значи дека секоја промена е за третман. Откако ќе се диагностицира некоја од болестите на тироидната жлезда, лицето треба да се лечи, бидејќи самиот процес на откривање на болеста е потежок. Треба да се прават редовни и чести контроли, зависно од препораките што ќе ги дадеме ние. Значи еднаш годишно, например, доволно е да се направи ехо, еднаш до два пати годишно ехо на тироидна жлезда. 3 до 4 пати кај пациенти што се третирани со тироидни хормони или со некој друг вид на терапија за тироидната жлезда, со цел да се постигне добро ниво на тироидните хормони. Значи многу едноставно, кога ќе се почне со третманот, од кога ќе се диагностицира болеста, да се лечи. Самиот процес на диагностицирање и откривање на болеста е малку потешок поради таа замаскираност на клиничката слика, препокривање на клиничката симптоматологија со други заболувања. Затоа препорачувам, значи при промени кои што ги кажав предходно, значи од тој тип, независно дали се работи за млади луѓе или за повозрасни луѓе, и во смисла на лошо регулирана хиперлипидемија, која што покачено ниво на маснотиите во крвта, кои што многу тешко се регулираат со терапија за маснотиите, значи со антилипемична терапија, треба да се помисли на болест на тироидната жлезда. Високото ниво на тироидниот хормон може да се доведе до нормала со лекарства, кои може да минимизираат неколку симптоми, како што е забрзаното срцебиење. Постојат лекарства кои го намалуваат лачењето на тироидниот хормон. Доколку е потребно, проблемите може да се решат и со хирургска интервенција.